Заврши рокот за пријавување на спорните гласачи во канцелариите на Државната изборна комисија. Објавени беа имињата на 39.502 гласачи кои се сметаа за спорни во избирачкиот список. Заклучно до вчера до 12 часот до Државната изборна комисија се пријавиле вкупно 7931 граѓани, чии што записи во избирачкиот список по извршените вкрстени и теренски проверки се спорни, односно имаат несовпаѓања со податоците. Од вкупно пријавените, 3376 го направиле тоа во подрачните одделенија и канцеларии и дополнителните канцеларии на Државната изборна комисија, додека 4555 ја искористиле веб апликацијата на интернет страницата на ДИК. Пријавувањето на спорните гласачи почна на 26 јули. Тие имаа рок од 25 дена да се запишат на список на гласачи, а пријавувањето се врши електронски преку специјална апликација на веб страницата на Државната изборна комисија или лично во подрачните единици на ДИК и во канцелариите на Управата за водење матични книги. Државната изборна комисија има на располагање 10 дена за да направи дополнителни контроли или лично да контактира со спорните гласачи. Оние кои не се пријавени во предвидениот рок нема да бидат запишани во избирачкиот список, но ќе добијат можност тоа да го направат за време на јавниот увид на списокот пред парламентарните избори.